Елена, утрова не подсетува дека дефинитивно ќе имаме одлични метео услови за ова работа. Вчерашниот ден. Не, вака, Што беше тоа? 24-5 степени. Јас како сум го искористил водно? Максимално искористен ден креативно. Меѓутоа, јас бев на кај паркот на езирцата, бев натаму, ама уживање веројатно уште. Она што е интересно, го гледаш само календарот и гледаш степени Целзиусови, не ти е јасно што се случува. Значи 4 ноември 24 степени. Можно ли е? Но добро, тоа е тоа што се случува, не можеме против временските услови. Не дека не ни годи, меѓутоа дека не е нормално, не е нормално. Така да не знам, не знам кога ќе почне зимата во март. Задоснато, се е задоснато. Па немавме реално некое лето, па сега ова надокнадува за летото веројатно. Кој знае што е работа. Како и да е, ќе имаме сега една малку поинтересна, односно, ајде да речам, посериозна, условно кажано, тема. Со Ида Мантон ќе зборуваме за Pin Road шоуто, да, што ќе се случува во Прага. И тоа на 19. и 20. ноември. Всушност, и експерти, Pin експерти ќе имаат своје учество на сето ова, меѓутоа, јас и споменав и на госпоѓата Ида утрова, дека првпат се соочувам со терминот Pin Road Show, до сега нели Pin музичка конференција, така натаму, меѓутоа постои околу нас и драго ми е што денес ке говориме на заистото. Постои дури од 88-та година, да, Pin програма која што е спроведува меѓународен управен комитет на специјалисти кој што се состанува трипати годишно за да развие и пропагира ново знаење за преговарачките процеси. Меѓутоа, ние нема да нагодуваме и да погодуваме за што станува збор. Преговарачи не сме. Ја имаме Ида овде во студиото и ќе се распрашаме фино лепо за што конкретно станува збор. Ида, добро, добро утро. Добро утро. Еден убав вовец си дадовме зад камерите. Си се најдовме. Јас почнав дури да размислувам рочо од каде доаѓа, зошто никогаш не сум ни помислила, јас така си го сватив здраво за готово, бидејќи си е дел од работата на Pin. И јас имав среќа оваа година да го организирам овој состанок, роудшоу или конференција, како и да го нарекуваме, во Прага, бидејќи Прага ми е, па не знам дали прв или втор дом, ама еден од домовите кои што ги имам. И многу ја сакам, јас Прага ми е дефинитивно омилен град. Што во суштина прво иде да разјасниме, представува ова Pin роудшоу? Pin е скратеница од Processes of International Negotiations, значи процеси на меѓународни преговори. И тоа е една група на експерти, луѓе, предавачи, универзитетски професори, кои што во Прага ќе прослават 30 години од своето постоење, значи 30 години веќе се обидуваат да учествуваат во академското поле на преговори. И тоа се професори кои што работат во ексклузивните универзитети, за кои што нели ние како деца додека сме студирале, сме сонувале за тие професорски имиња. И да застанеме на таа платформа нивна, така е, јасно. Еден од нив кој што ние го викаме племенски водич ни е Уилјам Бил Дзартман, кој што има 85 години. Еден од најскромните луѓе кои што јас досега ги имам сретнато, нели низ годиниве работиме, соработуваме заедно, имав можност повеќе пати да разговарам со него, меѓутоа фасцинантно ми беше тоа што првиот пат кога се запознавме на конференција во Париз, Бил Дзартман со целото свое реноме одеше на сите панели и учествуваше конструктивно со прашања не од оние професори на кои што јас бев навикната претходно. Јас веќе имам изградено својата кариера и автоматски јас нели тој беше вклучен во сите предавања, во сите дискусии, одлучуваше кои текстови треба да се разгледува. Време и покрај можеби неговото големо портфолио и добра репутација. Апсолутно, значи зад себе има некои 50-60 книги кои што се учебници за меѓународни преговори. Јас се сеќавам кога студирав во Холандија, студирав на Лајден и Клингендел две години и тие книги ни беа, значи во библиотека ја допираш и вака си викаш леле да ни направам нешто на книга. Стварно е големо задоволство кога такви луѓе ќе се соберат на едно место. И оваа година мислам дека успеавме да направиме една многу интересна програма која што вклучува различни аспекти на преговори. Значи не е типично академска, туку е програма која што ќе понуди содржини за различни теми, за различни професионални дејности, за различни луѓе во различни делови. Меѓутоа мислам дека многу луѓе ќе може да се пронедат во сите тие различни теми. Која е главната поента иде на сето ова? Во ред да се усовршат можеби тие преговарачки способности и така натаму. Меѓутоа, кога ќе се излезе од тој семинар, од тие предавања и слично, што треба да почувствува единката која што била присутна таму?
Прво, јас мислам дека е многу важно да се почне да се размислува на таа тема, заради тоа што многу ригидно се сваќа дипломатската служба обично. Ете, ние се завршивме некоја дипломатска академијица, нешто семинарче и се готово, пошто сум дипломат, јас автоматски знам да преговарам. Толку, да. И во недостиг на такви внатрешни обуки за постојан кариерен развој, во континуитет, така? ПИН 30 години нуди креирање на дипломатски академии во разни министерства за надворешни работи. Јас така и почнав да работам. Во Полското министерство беше првата обука која имав со мојот ментор Пол Мерц, кој е дел од ПИН, а ми беше професор на Клингендел. И, значи, тие ги имаат основано тие академии. Има причина зошто тие академии постојат, продуцираат кадар кој што во рамките на дипломатската служба ќе напредува, ќе слуша нови предавања, ќе следи оваа тема. Оти тоа што вие сте го учеле во 80-тите или 90-тите години, ви ќе застава сосем смена. И сега иде од друга страна, тоа што ќе го слушнете таму, што ќе го научите условно кажано таму и слично, каде можете вие да го имплементирате во Македонија? Каде, односно, го имплементирате? Верувам дека, како што вие хајлајтсот, дека вие се грижите за знаењето да се пренесе на новите генерации. Всушност, така е стои, затоа го организираме нашиот Дали може да се имплементира, ако да се имплементира, каде тоа се случува? Значи, прво, мислам дека најважниот момент е тоа што луѓе ќе дојдат, ќе се запознаат со овие луѓе и со темите кои што тие ги обработуваат. Дека за еден ден вие ќе научите што се меѓународни преговори и медијација, е тешко. Меѓутоа, ќе видите дека постојат луѓе кои што го фокусирале целото своје научно истражување, целата своја работа на ова поле и кои што може да ви дадат многу литература, многу можности за понатамошно растење и развивање. Како дел од ова роудшоу е исто и отварањето или нели започнувањето официјално на програмата која што е огранок на ПИН, а ја креиравме ние минатата година во некој така зачетоци, се уште неформални. Но зародиш идеи, така. Да, сега веќе станува официјална и ние сме 10 тренери обучувачи кои што работиме во различни институции, Министерства за надворешни работи, други министерства кои што преговараат во европските држави, нели? Така, сите министерства преговараат во рамки на Европската унија, така? А во моментов, например, работам во Романија, бидејќи ги подготвуваме за председателствувањето со Европска унија. И тие обучуваат 800 луѓе од својата државна служба, кои што следната година треба да бидат... Кадар од 800 луѓе? Од 800 луѓе. Значи, замисли. Тие луѓе треба да бидат подготвени на нова основа да почнат еден процес кој што, нели, во секојдневната работа вие не го имате постојано предвид. Се тоа што го говориш, иде, и апсолутно ќе би сакал да, ете, да го споменам. Вели, ние се грижиме за знаењето, тоа што го споменавме, што им го пренесуваме на новите генерации, па затоа организираме наш роудшоу во Прага, за да се подсетиме на студентските демонстрации на 17 ноември, тоа годините 1939 и далечната 89-та. Студентите плаќаат символична сума и се повеќе од добре дојдени. Така тоа сепак е за тие нови генерации. Котизација за настанот за студентите е само 30 евра, а за останатите професионалци е 100 евра, која што, мислам, реално, реално е само символична цена, чисто да покрие некој од конференцијските трошоци, бидејќи ние доаѓаме од цел свет и треба некако да се искоординираме. Најголемиот трошок е барокната сала во која што ќе се случува настанот, која што е фантастична. Еве сега читам, локацијата е на рефекториумот на Доминиканскиот манастир. Да, тоа е гостилницата на манастирот каде што монасите јаделе и една барокна сала која што е фасцинантна, која што ние ја добивме благодарение на моето долгогодишно пријателство со нашиот домакин, ЦТС, Центарот за теоретски студии, каде еден од основачите и долгогодишен директор е Иван Хавел, брат му на Вацлав Хавел, еден од ликовите кои што, мислам, никој од нас не смее да ги заборави, апропо светската историја, посебно европската, и она што ние денес како млади генерации во нашите по-нови демократии го живееме. Инаку споменавте 39-та и 89-та година, за мене, бидејќи ја сметам Чешка како навистина мој дом, каде што долги години не само што живеам, туку и се соживувам со историјата и она што се случува во државата, бидејќи нормално сум студирала политички науки и не можам да не размислувам за сите дел од вашата животна приказна, не можете да се туку така тоа не се. Да, значи тоа се години во кои што чешкиот народ излегува против опресивните режими, независно дали е нацистичкиот режим или руската инвазија.
Меѓутоа, се слави слобода и демократија. Се слави слобода и демократија, се вели ние граѓаните бараме да живееме во едно поинакво општество. Врз основа на меѓународните стандарди кои што се договорени во Хелсинки во 75-та година, се отвара процесот на карта 77 и нивните интелектуалци излегуваат со барања дека сакаме да живееме во слободен свет. За мене тоа се навистина големи пресвртници во европската цивилизација. Движење кое што било необходно за случај на трансформација. Тоа го прават студентите. Јасно. Знаете, ние кога бевме студенти и ние имавме некои протести, меѓутоа кај на за жал, тие беа многу повеќе политички измотивирани и не беа таа вистинска студентска приказна која што сметам дека на секое здраво општество му е необходна. Студентите се тие кои што читаат, кои што работат, кои што се развиваат и треба да бидат прогресивната сила во општеството. Дали студентите од целиот свет имаат пристап кон овие предавања? Да, значи може да се пријави кои. Апсолутно. И идејата на настанот, јас за тоа се трудам да ја промовирам низ Македонија, е нашите студенти да дојдат во контакт со студентите кои што ќе бидат дел од настанот таму. Бидејќи моите студенти од Прага ќе бидат и волонтери и ќе дојдат на настанот. Јас имам сега предавања за два дена на еден од универзитетите, Висока школа економицка, каде што имаат дипломатска програма. И веќе нивното студентско здружение организира други студенти кои што ќе бидат дел од самиот настан. Сакам и се надевам дека и некои од македонските студенти кои што студираат политички науки, меѓународни односи, дека ќе дојдат да ги чујат овие содржини и да се запознаат со нивните истомисленици, врсници од другите европски што е земји. Важно. И добрата формула, бидејќи сепак живееме нели во цакале или не во различни типови на општества, па како функционираат нештата во едното, односно во во другото и обштество. Да, би сакал само да споменам со посебен пиетет кон твојата работа. Го споменавте Вилијам Зартман. Да. И успеавте да го имате во оние пин експерти кои што ќе имаат веројатно и свој излагање и кој знае која и ваша лична сатисфакција и чест да го имате. Еве Синиша Вуковиќ да го споменеме, Валери Розукс, Пол Мерц, вајда, Марк Енсти, Гај Оливер Фир, Марк Енсти, да. И Маркус Киршлагер. Со среќа со последново име. Така. Киршлагер? Да. Probably he is from Deutschland. Ја така, Хамбург, така. Натурно, значи Маркус е координатор на логистиката, административните работи на PIN и на POINT. И е во Хамбург, во Гига центарот, кој што пред две години стана дом на PIN. Бидејќи ние сме сите по цел свет и раштркани, поврзани. И секогаш PIN имал потреба некаде да има свој дом. На почетоците тоа бил и ИАСА центарот во Лаксембург, тоа е на палата во близината на Виена. И идејата била во тоа време да се состануваат редовно експертите од двете страни на железната завеса, за да може да разговараат и да преговараат и да им помогнат на нивните дипломати, политички лидери, како да го направат такви ситуации. И може би лични судири, слично, абсолютно, во име на народот. Абсолютно. И меѓутоа, нивната обврска и нашата обврска како предавачи, како експерти по меѓународни преговори, кои што постојано следиме, нели, дипломатската пракса, како се развива со сите нови предизвици, обврска на сите нас е да ги понудиме тие, барем научени лекции од минатото, да понудиме нови методологии. И нови критерии, апсолутно. И имаме и нови таргет групи. Сега ќе видите на конференцијата, тие што се заинтересирани на вебсајтот може да ја видат целата програма, меѓутоа таму имаме предавања за како се преговара со екстремистички групи. Тоа беа во 80-тите. И движење нивни екстремни. И радикални екстремни. Не работи веќе методологијата. Тие се нелегитимна група, не разговараме со нив. Ако не разговарате, ќе имаме сериозни безбедности. Последици. Една инклузија и нивна да направите и заеднички. Тоа е тоа. Значи има многу теми во рамки на огромнава тема преговори, кои што може човек да специализира. И затоа ние во PIN се трудиме сите да имаме нешто свое со што ќе придонесеме да биде посеопфатна програмата, посеопфатно истражувањето. Секогаш сме отворени да повикаме нови луѓе кои што имаат интересни теми со кои што може да учествуваат во било која публикација или настан и така натаму. Да, верувам дека 19-ти и 20-ти се поделени. Немаме многу веќе време. Прашам, 19-ти и 20-ти се поделени според предавањата. 19-ти е отворен настан и тоа е оној настан што е roadshow, конференција или семинар,
а на 20-ти веќе имаме затворени состаноци со луѓе со кои што веќе е договорено, кои што би сакале да искористат можноста, овие експерти што се во градот, да имаат тркалезни маси, брейнсторм, некои сесии и така натаму. Значи, сето тоа е поврзано околу 17 ноември и ние сме веќе таму од 17 до 21. Одлично. Верувам дека се запознавме дефинитивно да, со прв пат слушаме за овој тип на програма. Драго ние што ви имавме во студиото, благодарам за поканата. И ние научивме нешто ново. Се надевам дека новите генерации ќе имаат можност да учат од вакви прекрасни луѓе кои што затоа сме тука да представиме. Едноставно да нели работат фантастично во нивната област. Јасно. И да благодариме уште еднаш.